Таму сум бил несвесен целиот свој живот дека имам дислексија, едноставно тие проблеми со кои што сум ги, со кои што сум се соочувал, сум ги сметал како мрзливост, може многу често сум мислел за себе си дека сум глупав, меѓутоа многу работи ми станаа појасни од кога разбрав дека се работи за дислексија. Тоа би требало да го прават оделенските наставници, кои што кај нас, за жал, се многу малку информирани, а во развиените земји во секој училиште постојат тимови составени од педагогот, психологот и поеден наставник, кои што вршат асесмент или препознавање на дислексијата кај сите ученици.